Най-първи го чистиме лицето. С лосьон с хиалуронска киселина. Лицето се чисти темелно, за да биде подготвено за пилинг. Го нанесуваме пилингот с хиалуронска киселина и правиме блага масажа. Откако добро ке го измасираме лицето с пилингот, се отстранети мъртвите клетки, нанесуваме маска с хиалуронска киселина. Откако добро ке го изчистиме пилингот, нанесуваме ленти с хиалуронска киселина. Откако ќе ги нанесеме лентите, ставаме маска с хиалуронска киселина. Ја нанесуваме со четка врз лентите и целото лице. Масираме со четкичката додека не се впие. Откако маската ќе отстои 20 минути, врз истата нанесуваме ампула со хиалуронска киселина. И масираме додека добро не се впие. Најпрво со четкичка, потоа продолжуваме со раце. Ги отстрануваме лепенките. Продолжуваме со масажа, да ја нанесеме целата ампула. Го нанесуваме филерот и добро масираме. На крај нанесуваме крема со хиалуронска киселина. Исто така масираме. Третманите со хиалуронска киселина се препорачуваат за длабока хидратација и еластичност на кожата. Дава влажност на кожата и притоа ја овозможува младешки изглед. Ја зголемува еластичноста на кожата, спречува настанување на врчки, помага да се создаде ново ткиво со спречување на лузни, помага за заздравување на раните.